бак ми дојде на 4 јули. Значи, требаше сега на 4 мај, според проценките на ветеринарот кога го однесовме, дека ќе имал 3 години. Секогаш кога ќе јадеме, кога се спремаме, пошто дома беше и во дневна со нас, и застанал. Значи, едноставно, кај тој што јади, ние јадеме на маса, прво ние јадеме, после он, иако он цело време има грицки ставено во ходник му стојат, но он прво сака друго, ти што ќе јадиш, после грицките на крај. Лажот во дворот на семејството Здравески во Ново Лисиче повеќе не се слуша. Прагот на куќата остана без својот чувар. Ова е бак. За една недела ќе наполнеше 3 години, но не успеа да го преживее смртоносниот бел прав расфрлан во тревникот во близина на куќата. Собствениците трагале по бак во раните утрински часови, но безуспешно, се додека не провериле на страницата на Анима Мунди, каде виделе куче кое многу наликува на нивното. Искрено, очекував да ми каже дека е со некое друго каевче, да не е тоа плавото. За да се утешам, дека моето уште е негде скита, нели, може слично на него да е, иако слични немаше баш како него. Реакцијата лоша. Бев да полагам сабајлето, сад пред да полагам, не можев да се стабилизирам, ни да читам, ништо. Едноставно така чекав да ми помине времето, ми заврши испитот, се вратив дома. И онака како што поминувам измеѓу куќа, гледам, не знам, се очекував да ме пречека. Да дојде како секогаш кога ќе заваја, ама ништо од тоа. Водејќи се од потребата на јавноста да ја дознае вистината, новинарските екипи на 360 степени и Балканската новинарска истражувачка мрежа, како општествено одговорни медиуми, истражуваа кој е отровот што ги труе кучињата и милениците ширум Македонија, а при тоа може да усмрти и човек. Одговорот го даде мртвото тело на бак. Ме теши тоа што е како борец за другите, со тоа што ќе се докаже дали е тој отров што се збори и може ќе биде поттик еве за ова веќе да прекине, да не се фрлаат разни супстанции, потребници во јадење. По обдукцијата во Ветеринарниот институт во Скопје ни дадоа примероци од крв и делови од органи. Нив ги однесовме на токсиколошка анализа во Институтот за судска медицина. Директорот Александар Станков за 2 дена ни информираше дека резултатите се готови. За нив плативме 8500 денари, се со цел да ги потврдиме нашите сомнежи дека отровната супстанца која ги убива кучињата е метомил, односно ланате. Утврдена е присуство на супстанција метомил. Метомилот е супстанција која што е доста отровна. Сме ја наоѓале и при самоубиства и при труење случајни кај луѓе, кај обдукции што ние сме ги правеле тука. Вообичаено се користи како инсектицид, карбаматен инсектицид, кој што делува, тој е нервен отров. Ствари ја оневозможува пренесувањето на нервните импулси, доаѓа до симптоматологија изразена во вид на грчеви на мускулатурата, огромно лачење на плунка, оток во белите дробови, зголемена секреција во бронхиите и што се манифестира во вид на една пена околу устата. На крај доаѓа до депресија, односно до депресија на центарот за дишење, кома и смрт. Ваквите токсиколошки анализи не можат да се направат за кратко време, доколку конкретно не посочевте на која отровна супстанца се сомневате, објаснува Станков. Вели, ако вашата предпоставка беше погрешна, процедурата за откривање на отровот ќе траеше 1 месец.
Ова е едно, можам да кажам, комплетно убаво завршен случај со присутни снимки од видео снимки од тоа како умираат кучињата и какви све симптоми имаат, до завршена обдукција и токсиколошки наод. Случај кој што е школски пример на комплетно завршен случај од почеток до крај. Зеленилата низ Скопје изминатите 2 недели беа смртоносните ледини на кои се оставаше храна со отров во неа. Тука во аеродром, но и низ други паркови во Скопје, ќе оставиме сендвичи кои не се испрскани со отровна супстанца. Потоа, скришно ќе наблюдуваме што ќе се случува во следните 15 до 20 минути, да видиме дали кучињата или пак луѓето ќе посегнат по храната или не, по масовните труења кои го зафатија главниот град изминатава недела со отров кој може да усмрти човечки живот. За само неколку минути, камерата регистрира дека улично куче и мачка ја надушија храната и ја изедоа. Се разбира, овој пат имаа среќа, без метомил. Што всушност е метомил? Колкави количини се доволни за да може да усмрти животно или човек? Овие одговори ги побаравме во Факултетот за земјоделски науки. Професорот Слободат Банџо објаснува дека секој организам има различна чувствителност кон отровите. За глушец е доволно 10 мг 90% метомил, за куче 15 мг. 1 грам метомил е смртоносна доза за човек од 70 килограми. Банџо вели дека како инсектицид, метомилот има широк спектар на дејство, но поради можноста за злоупотреба од несовесни граѓани, исфрлено од употреба пред неколку години. Но што ако некој некаде се уште го има? Може да биде од постоечките количини кои што биле присутни во Македонија, кои што веќе не можат да се користат заради тоа што, нели, ако вие сте имател на растение и доколку кај вас дојде земјоделски инспектор, секој пат ви вели, дајте да видам со што имате третирано, нели, културите, и вие треба да имате формулар каде што имате напишано, третирано е тој датум со тоа и тоа средство во таа и таа концентрација со тие ефекти. Така би требало да биде според ГАП. И значи ланатето тука не би смело веќе да се појавува и не би смело да се употребува, што не значи дека го нема во магазинот на тоа предпријатие, затоа што не знаеле што да направат со него. Што го да направат е фактички проблем. Кој се осмелува да фрла отров низ Македонија? Иако според кривичниот закон, расфрлањето отровни супстанци што го загрозуваат животот на луѓето и кучињата е предвидена затворска казна до 6 месеци, до сега нема судски епилог. Се упативме да побараме метомил во неколку земјоделски аптеки, но вработените таму ни рекоа дека е забранет за продажба. Метамил. Што тако има? Метомил. Тоа го немавите. Нема тако? Плането е тоа. Го немавите. А ова е 150? Да. И ова се. Дека го има по аптеки. Го немавите. Метомилот или ланатето со 90% концентрација од 2015 година се забранети и не се наоѓаат на националната листа на одобрени производи. Сепак, препарати што ги содржат овие активни супстанци во 25% концентрација може да се употребуваат, но со претходно одобрение од фитосанитарната управа, објаснува првиот човек на Инспекторатот за земјоделие, Цветан Трипуновски.
Во Македонија 5 компании поседуваат дозвола за пласирање вакви препарати. Тие имаат оврска до 31 март секоја година да пријават залихи од претходните години. Потоа тој процес се следи, дали можеби препаратите се злоупотребуваат и се пуштаат илегално на пазарот. Секоја земјоделска аптека, да не речеме поедноставно, има обврска да води евиденција за тоа што значи продажба, односно влез на препарати за заштита на растенија, продажба, дури и враќањето на таа употребена амбалажа од страна на земјоделците треба да биде повторно вратена на месото каде што е купена. Значи таа евиденција е достапна за нас како инспекторати. Ние во контролите кои што ги правиме, особено посветуваме внимание во тој дел дали се води евиденција и дали навистина се води целосната евиденција. Тоа значи дека секој земјоделец кој ќе купи одреден препарат мора да земјоделската аптека го евидентира денот, часот и кој производ е ставен во продажба. Нормално и во една посебна евиденција се водат овие посебни препарати кои што се со висок ризик, односно Т+ отрови. Така да ние во нашите контроли редовно посветуваме внимание дали навистина се води евиденција и дали таа кореспондира со влезот по материјална картица на препаратите кои што се ставени во продажба. Значи тие два сегменти мора да бидат усогласени за да бидеме сигурни дека навистина немало злоупотреба и пуштање во промет на препарати кои што се надвор од тоа што е дозволено во Република Македонија. Но директорот на фитосанитарната управа Ментор Зекири вели дека законската обврска за водење детална евиденција која аптека кому што продава во пракса не се почитува. Ние имаме еден правилник за евиденција на препарати што се продаваат по аптеки, но тој уште не профункционирал, бидејќи во новиот закон треба во овој сегашниот закон од страна на законодавство ни кажале дека ние имаме судир таму со законот за лични податоци. Бидејќи за да оде еден земјоделец да купи препарат, он треба да го дава личната карта таму и треба да се регистрира по име и презиме или која населба нели живее или која село живее. Затоа уште не ставаме во практиката овој правилник, а со новиот закон ќе бидат обврзани секој аптекар да направи евиденција на секој производ за заштита на растенија што ќе го продава во неговата аптека. А ова функционира, например, ова евиденција, значи кај правните субјекти. Во овој лавиринт на законски недоречености и институционална некоординираност, впечаток е дека некој добро се снаоѓа. Истовременото труење кучиња во Скопје, Охрид, Велес и други градови го подгрева сомнежот за организирана операција во неорганизираниот систем.